Во македонското револуционерно движење од крајот на 19-тиот и почетокот на 20-тиот век, многу малку македонски револуционери ја имаа можноста да поминат ни сите бурни историски години на борби, падови и подеми, надежи и разочарувања и конечното остварување на македонскиот сон, создавање на независна македонска држава. Таа животна врвица ја помина македонскиот гемиџија, анархист, револуционер, разузнавач, национал-револуционер, писател, научник, интелектуалец, пратеник и министер во првата македонска влада, Павел Шатев. Павел Поцев Шатев бил роден на 15. јули 1882 година во Кратово. Во учебната 1892-1893 година се запишал во прв клас во Скопската прогимназија. За време на школувањето во Скопје, негов учител му бил и македонскиот револуционер Пере Тошев. Откако ја завршил прогимназијата, во 1896 година, Павел Шатев го продолжил своето образование во Солунската екзархиска гимназија. Веќе во почетокот на 1897 година, тој учествувал во ученичкиот бунт во гимназијата и започнал да ги согледува состојбите во македонското револуционерно движење, каде се манифестирала поделеност во тие години. Шатев во своите спомени таквата конфронтираност ја дефинирал како борба меѓу сепаратисти и екзархисти. Се однесуваше за еднината на Македонија. Според едните, сепаратистите, спасот на целокупна Македонија при постоењето на толку претенденти, бугари, срби, грци и албанци, беше во автономниот принцип. За нив, единственото правилно решение на македонското прашање беше автономна Македонија во границите на Турската империја. Според другите, Бугарија била доволно силна за да ја завладее цела Македонија и нема зошто да се говори за некаква автономија. Принципот на автономна Македонија легна во основите на ВМРО, која што зеде немало учество во солунските борби. Павел Шатев е една од најголемите фигури во македонското револуционерно и ослободително движење. Тој е еден од најголемите македонски национални револуционерни дејци, политичар и државник. Исто така треба да се одбележи дека Павел Шатев е присутен, односно е сведок, речиси на сите назначени настани од македонското револуционерно минато, или поточно, тој е сведок на растежот, на оформувањето на револуционерната физиономија на македонската револуционерна организација, а се разбира и на нејзините превирања и идеолошки поделби во самата организација. Личноста на Павел Шатев исто така е голема во однос на неговите творечки, односно историографски пишувања. Тој е плоден новинар, публицист, а во неговата оставнина има голем број на необјавени ракописи од историското минато на Македонија или поточно од македонското традиционално движење и може да се смета дека тој е на некој начин прв македонски историограф кој што пишува на научна основа за македонските проблеми. Тој, потекнувајќи од едно трговско семејство, кое што за времето од неговото детство, нели му овозможувало едни, може би тоа е еден дел од, нели, од факторите за да се профилира неговата личност таква каква што е, му овозможувало да расте во едни поимотни услови, значи да може да се школува, да се искористи тој негов природен потенцијал. Факт е дека тој е човек кој што исклучително е способен за конспирација. Тоа се докажува уште во неговите младешки години како анархист,
нели што е конспиративно делување. Понатака во неговата зрела фаза од позрела фаза од животот, способноста да се изгради еден респект пред очите на широкото македонско ослободително и револуционерно движење, значи доволно кажува за неговиот капацитет, за неговиот профил. Овој негов богат животен пат може да се подели на три периоди. Првиот анархистички, односно неговото учество во копањето на и минирањето на Отоманската банка во Цариград во 1902 година, а се разбира и на учеството во познатите солунски атентати како член на кружокот на гимиджиите во 1903 година. Во Солунската гимназија, Павел Шатев започнал да ги прави првите револуционерни чекори и читал книги од руски и бугарски автори, како и дела со социјалистичка содржина. Младиот Шатев со внимание ги следал настаните во Македонија и бил воодушевен од херојското држање на поединци во Виничката афера во 1897 година и посебно чинот на саможртвата на Јосиф Даскалов. Кога се запишал во 7 клас гимназија, потикнат од револуционерните вриежи, се зачленил во револуционерниот ученички кружок. Тоа се случило во 1900 година. Но поради постапките на некои членови, брзо се разочарал од неговата работа и престанал да оди на состаноците. Во сознанието на Павел Шатев се формирале нови идеи и мисли за тоа во кој правец да ја насочи својата револуционерна активност. Во истата 1900 година, Шатев веќе се зачленил во одделен терористички кружок во Солон, во кој членувале Орцепо Порданов и Константин Кирков, соборци и пријатели во судбоносните години кои доаѓале. Всушност, Орцепо Порданов и Димитар Коштанов го зачлениле Павел Шатев во терористичкиот кружок кој го носел името Гемиджи. Кон крајот на 19. и почетокот на 20. век, македонското прашање било едно од последните нерешени државни и национални прашања во Европа. Таквиот развој на нестаните предизвикал во Македонија да се појават голем број на револуционерни организации кои што се бореле за ослободување на Македонија. Независно од останатите групи во македонското револуционерно движење и особено внатрешната македонска револуционерна организација, се појавил еден кружок кој што прераснал во поголема вооружена група и кој што го добил името Гемиджии. Појавата на овој кружок била резултат исто така на различните гледишта и барања за решавање на македонското прашање. Причината за појава на вакви групи и особено на гемиджиите е тоа што големите светски сили и Европа не обрнувале некое поголемо внимание за решавањето на македонското прашање. Под влијание на тие идеи, особено од Швајцарија и од различната анархистичка литература, македонските револуционери групирани во кружокот на гемиджиите се подготвувале еден подолг временски период за изведување на некои посериозни терористички акти, атентати, пред се насочени против интересите на европскиот капитал во Македонија. Името Гемиджи си го дадоа самите атентатори. По тоа име, вообичаено во разговори, ги именуваа оние кои што се имаа простено со животот, од кои што ништо добро не очекуваат и пуштени во животното море со цел или да добијат, или на крајот на краиштата да ја извадат гемијата, коработ, на суво, на песокот. Павел Шатев, уште од самиот почеток воодушевен со ваквиот начин на борба, активно се ангажирал во подготовките за акции на кружокот. Затоа, за потребите на кружокот, Шатев на два пати од Цариград обезбедил 20 Наполеони. Кружокот на гемиджиите започнал со интензивни подготовки за некоја крупна терористичка акција, која ќе биде изведена во некои од поголемите градови во Македонија. Изборот паднал на Солун како најголем економски и политички центар во Македонија. Групата успеала да обезбеди да отвори берберски дуќан во близина на Отоманската банка во Солун, кој служел како параван за да се зацкрие копањето на тунел под самите темели на објектот. Гемиджиите ги поделиле своите работи. Орцепо Порданов, Павел Шатев и Димитар Коштанов учествувале во копањето на тунелот, додека Владимир Пингов и Илија Трчков, исто така членови на кружокот,
Работеле во берберницата и внимавале да не се открие целата завера од турската власт. Копањето на тунелот започнало во јули 1900 година. На почетокот работите оделе многу добро, се до моментот додека заговорниците не утврдиле дека отишле во погрешен правец, на што ги опоменал поп Орданов. Покрај погрешниот правец во копањето, на револуционерната група им се појавил уште еден проблем. Опасноста од рушење на тунелот поради влажната земја. Затоа во еден момент, гемиджиите употребили цемент за да го зацврстат сводот од тунелот и да го спречат уривањето на земјата. Во исто време, додека се одвивале подготовките за атентати во Солун, гемиджиите ги координирале своите активности и со цариградската група на револуционери-анархисти, предводени од Славе Мерджанов, кој исто така подготвувал динамитен атентат пред Централната банка во Цариград. За потребите на групата на Мерджанов, кон крајот на јули 1900 година, во Цариград заминал Павел Шатев. Таму се сретнал со тројца револуционери-анархисти, кои ја организирале работата со цариградскиот тунел – Петар Манджуков, Славе Мерджанов и Петар Соколов. Заговорниците се договориле да работат на смени, за да се забрза работата со копањето на тунелот. Први со копање започнале Манджуков и Шатев под извонредно тешки услови. Условите под кои го копавме тунелот беа многу мачни и тешки, но храбрени од преземената акција, ние ги поднесувавме со радост и веселба сите маки и опасности. Копањето, вадењето на земјата, како и незиното поставување во сандаците, и ред други тешкоти кои што одеа со тоа, ние не ги чувствувавме. Важното за нас беше да се дојде до еден резултат, да се реализира планот за разрушувањето на зградата на банката. И покрај многобројната шпионска мрежа, и покрај лошите услови под кои што се движевме во градот, или привлегувањето и излегувањето од магазинот, ние не се плашевме толку од едно откривање од полицијата, јавна или тајна, отколку што се плашевме и речиси треперевме од некоја случајност која што можеше да открие се. Четворицата револуционери работеле во тунелот на неколку смени. Една смена работела по неколку дена, при што биле снабдени со доволно храна и вода за непречената физичка работа. Тунелот полека се доближувал до темелите на Отоманската банка. Додека Павел Шатев и Петар Манджуков го копале каналот, Славе Мерджанов и Петар Соколов се поврзале со Ерменскиот комитет, кој им ветел околу 100 килограми динамит за минирање на банката. Настаните укажувале дека акцијата ќе заврши успешно, затоа што и копањето на тунелот привршувало како резултат на влажната земја. Но наеднаш, работите драматично се промениле, на штета на членовите на групата. Турската власт сосема случајно го апсила Козаков, лицето кое го носило динамитот за минирање на Отоманската банка. По неговиот распит, полицијата ги апсила Славе Мерджанов и Петар Соколов, а набргу биле апсени и Шатев и Манджуков. По еден месец и половина, во затворот во Цариград, кон крајот на 1900 година, Павел Шатев и неговите соборци биле ослободени со посредство на бугарскиот трговски агент Иван Гешов. Шатев бил интерниран во неговото родно место Кратово. Поради долгото отсуство од дома, младиот гемиджија немал пари и затоа од Солун во придружба на турски запти и стражари се упатил кон Скопје. Турската власт веќе го имала забележано Павел Шатев како опасен елемент и затоа во Скопје морал да остане околу 2 месеци, се до февруари 1901 година, каде секој ден редовно морал да се пријавува кај локалните државни органи. По ова преку Куманово, во придружба на стражар бил испратен во родното Кратово, каде исто така бил должен секој ден да се пријавува во локалната жандармериска станица. Средбата со неговите родители била трогателна, затоа што Шатев долго време бил излезен од родното место. Во месеците додека престојувал во Кратово, Павел Шатев се запознал со Владимир Карамфилов и Тодор Александров. Особено голема била дружбата со Тодор Александров, кого Шатев се обидел да го привлече во кружокот на гемиджиите. По известно време кратовскиот револуционер бил назначен за учител, но локалната турска власт, која имала сознание за неговата револуционерна активност, му забранила да учителствува. Во таква ситуација, Шатев се задржал се до почетокот на 1902 година. Повремено тој имал преписка и со Петар Манджуков, како и со некои од неговите другари гемиджи. Подобиените сознание за опасност по неговиот живот,
Павел Шатев го напуштил Кратово и побегнал во Бугарија. Преку Кюстендил заминал за Софија, каде се сретнал со Петар Манджуков и од него дознал за погибијата на Славе Мерджанов и Петар Соколов кон крајот на 1901 година, што представувало трагична вест за него, заради пријателството што се родило кон нив во месеците на заедничката револуционерна активност. Во тоа време Шатев дознал уште една непријатна вест, а тоа било откривањето на тунелот под Отоманската банка во Цариград од страна на турската власт, што се должело на едно запленето писмо до Централниот комитет на ВМРО во Солунската провала од 1901 година. Во услови на емигрантски живот, Павел Шатев во Софија се сретнал и се запознал со повеќемина македонски револуционери од ВМРО, меѓу кои Гоце Делчев и Јане Сандански. На Шатев особено силен впечаток му оставил Делчев и покрај различните методи и сваќања за начинот на револуционерната борба. Сепак, познанствата што кратовскиот гемиџија во тие години ги склопил со некои дејци на организацијата, ќе бидат од голема полза во текот на неговиот живот. Во почетокот на 1902 година, Шатев и понатаму останал преокупиран со мислата за големи индивидуални атентати, кои ќе го свртат вниманието на Европа кон состојбите во Македонија. Затоа тој повторно ги обновил врските со неговите другари од кружокот на гемиџиите. Во април 1902 година, Орце Попорданов се вратил од Швајцарија, советување од Борис Сарафов за парична помош при евентуални терористички акции во Македонија. Охрабрени од тоа, Шатев, Попорданов и Манджуков започнале да подготвуваат планови за акција. Кон илегалниот кружок бил привлечен и Димитар Мечев, велешанец кој дотогаш работел во рудникот Перник. Членовите на кружокот се договориле Мечев да замине за Одрин и да ја испита можноста за динамитни атентати, додека Шатев останал во Софија, а Орце Попорданов заминал за Солун да се поврзе со Владимир Пингов и Тодор Органџиев, кои се уште ја држеле берберницата под закуп. Во исто време, Орце Попорданов, како главен сподвижник на гемиџиите, успеал да ги привлече кон кружокот и велешаните Константин Кирков, Тодор Богданов и Илија Трчков. На едно од средбите на гемиџиите, Попорданов всушност ги истакнал вистинските цели на оваа група македонски револуционери. Ние ќе действуваме и ќе се мачиме да го реализираме замисленото. И од резултатот на нашата акција ќе зависи се. Ако останатите македонци по нас видат дека акцијата е добра и има успех, даде резултат, по своја иницијатива ќе следат и ќе отпочнат други подобни акции. Ако пак најдат дека нашата работа е безвредна и никој не наследи, нека идниот непристрастен историчар со црни букви ги одбележи нашите имиња или нашата акција. Тие кои што сега поминуваат за комитаджи и патриоти, нека им ги напишат имињата со златни букви, а нашите со јаглен. Гемиџиите во овој период започнале со трескавична брзина да барат експлозивни направи за атентаторските акции кои ги подготвувале. Преку Кюстендил и Кочанско, Павел Шатев се обидел да пренесе бомби и заради тоа повторно се вратил во Кюстендил. Во вториот обид, Шатев во градот внел околу 80 килограми Нобелов динамит за потребите на гемиџискиот кружок. Додека бил преокупиран со набавката на експлозивни средства, тој имал средби со Ефрем Каранов и Марко Секулички, негови сограѓани кои биле членови на ВМРО. Но гемиџиите немале само проблеми со набавката на динамит. Во август 1902 година, дел од членовите на кружокот се собрале во Софија за да ги разгледаат несогласувањата кои се појавиле со Централниот комитет на ВМРО и посебно со Иван Гарванов. Непријателствата на релација гемиџи и ВМРО кулминирале поради тоа што раководството на организацијата се спротивставило на престојните терористички акции на кружокот. За надминување на недоразбирањата била остварена средба помеѓу Гоце Делчев и Орце Попорданов, на која последниот истакнал дека кружокот ќе се одмазди ако некој нивни член биде ликвидиран од страна на атентатори на ВМРО. Гоце Делчев од име на организацијата побарал смирување на тензиите. Односите биле на релација ВМРО-Гемиџи во принцип топло, односно студено. Таквата ситуација била предизвикана од противењето на внатрешната македонска револуционерна организација на начинот на действување по пат на атентати.
Дури имало обиди одредени раководители на ВМРО да ги убедат членовите на кружокот на гемиджиите да се откажат од ваков начин на атентаторско действување. Непријателствата ескалирале до еден висок степен, дури се заканувала опасност од некои непријателства кои што можеле да имаат несогледливи последици. Гоце Делчев, како еден од раководителите на внатрешната Македонска револуционерна организација, се обидел да посредува да се смират тензиите, но сепак тоа било само од привремен карактер. Значи, имаме две суштински разлики помеѓу начинот на борба на гемиджиите и на внатрешната Македонска револуционерна организација. Додека ВМРО се подготвувала за сеопшто вооружено востание на целата територија на Македонија, гемиджиите, независно од ВМРО, сами планирале атентаторски акции во Солун и во Цариград со одредена група на македонски анархисти, кои што и таму се подготвувале за атентаторско действување. Во меѓувреме, гемиджиите го продолжиле интензивното префрлување на експлозив преку различни канали. Преку редовните возни линии Белград-Софија, Софија-Цариград, Цариград-Солун, кружокот успел да пренесе поголемо количество на различен експлозив. Динамитот се превезувал на повеќе начини, преку тегли, буриња и во купињата од вагоните. Во Солун, кој бил одбран за место на атентаторските акции, кружокот откупил уште еден дуќан и го искористиле стариот тунел од 1900-та година, за да го поврзат со новиот тунел под темелите на Отоманската банка. Во почетокот на 1903-та година, Борис Сарафов преку Марсејското пристаниште во Франција испратил до пристаништето Деде Агач околу 1000 килограми експлозив за потребите на гемиджиите, кој бил складиран во буриња. Наместо членови на кружокот, бурињата со експлозив биле подигнати од еден грк трговец и веројатно предадени на Иван Гарванов. По тој настан, односите помеѓу гемиджиите и Гарванов се влошиле до тој степен, што во секој момент можело да предизвика насилство помеѓу спротивставените страни. Овој неуспех не ги разочарал револуционерите анархисти, кои продолжиле да бараат начини за повторно пренесување на поголеми количини на експлозив од надвор во Солун. Преку востановениот канал од Кюстендил, гемиджиите во Солун префрлиле околу 200 до 250 килограми мелинит експлозив. Во тој правец, како резултат на разговорите, привремено биле смирени непријателствата со ВМРО. Како надокнада на исчезнатиот експлозив, ВМРО се обидела да им додели некоја сума парични средства на Шатев и неговите соборци. Гоце Делчев по неколку дена ни соопшти дека представништвото на ВМРО ќе може да не услужи со една поголема сума и ние да не брзаме со исполнувањето на подготвената акција. Преку Туше Дели Иванов и Димитар Стефанов, ние добивме 250 турски лири, но пред задграничното представништво земавме обврска дека ќе чекаме најмногу 8 месеци, бидејќи ВМРО сакала преку Солун да внесе поголемо количество на пушки од Грција, необходни за некои револуционерни реони. Тоа се знаеше и од Централниот комитет и од нашите другари во Солун. Тие 250 турски лири му се поверија на Димитар Мечев. Во текот на првите месеци на 1903 година, Павел Шатев заминал за селото Саса, Кочанско, откаде со помош на Тодор Александров пренесувал експлозив во Солун за потребите на кружокот. За време на својот престој во Кочанско, во зимата 1903 година, Шатев се сретнал со Тодор Александров, Борис Сарафов, како и со локални дејци на ВМРО, со кои разговарале за престојното востание што било подготвувано од организацијата. Во февруари 1903 година, Павел Шатев добил известување дека експлозивот кој бил собран и складиран во Велес, неговите другари соборци полека го пренесувале во Солун. Со лажен пасош на име Георги Манасов, во февруари 1903 година, Шатев пристигнал во Солун. Тој и неговите соборци од кружокот веднаш поставиле околу 200 килограми Нобелов динамит под темелите на Отоманската банка во веќе ископаниот тунел. Подготовките на динамитните атентати во Солун се наоѓале пред самиот крај. Големото количество од 1000 килограми динамит пропадна, а целото количество со кое што сега располагавме, стари нов мелинит, беше околу 300 килограми. Од него околу 250 килограми се постави под банката, а од останатото количество ја земав 11-12 килограми,
определен за изгорувањето и минирањето на параходот, а со останатите 20 до 25 килограми се приготвија 70 до 80 бомби. Според сеќавањата на Павел Шатев, неголема логистичка поддршка за изведувањето на солунските атентати гимиџиите добиле од македонскиот револуционер Борис Сарафов. Пред судбоносните денови, членовите на кружокот си ги поделиле задачите и врз основа на договорот Шатев требало да го минира и потопи францускиот брод Гвадалкивир, но без цивилни човечки жртви. Во деновите на исчекување, гимиџиите помеѓу себе разговарале за нивните судбини и за тоа што ќе се случи со нив. Еден ден додека се шетале низ крајбрежниот дел во Солун, Павел Шатев и Константин Кирков разговарале за тоа како ќе ги завршат своите животи по терористичките акции. Шатев го застапувал гледиштето дека не мора да се загине по секоја цена во акцијата, туку само во крајна нужност. Но Кирков веќе одамна имал решено да загине и ништо не можело да го поколеба во таа своја одлука. Во такво расположение дошол толку долго очекуваниот ден на атентатите. На разделбата со своите другари, Павел Шатев одржал краток говор. Помалку, над морето ќе се развее црно-црвеното огнено знаме на смртта, а вие, гемиджиите, ќе го отворите и ќе го водите судирот. За резултатот и последиците нема што да мислите. Нека оценува историјата. На 28 април 1903 година, Павел Шатев со куферче во раката влегол заедно со другите патници на бродот Гвадалкивир. Експлозивот го активирал во моментите кога бродот отпловил неколку стотина метри од брегот. По експлозијата, Гвадалкивир започна забрзано да тоне, а пламени јазици ја опфатиле целата површина на бродот. Цивилни жртви немало и сите патници биле спасени од чамци кои брзо стасале од брегот. По враќањето на брегот, Павел Шатев одседнал во еден солунски хотел и размислувал што да прави понатаму. Средбата со другарите соборци била невозможна и затоа тој решил да го напушти градот. Без проблеми се качил на возот Солун-Скопје. Патувањето се одвивало нормално, но на Скопската железничка станица бил одведен во полициска станица и во придружба на стражар бил вратен во Солун. На станицата го пречекал потполн мрак. Атентатите биле во полнег. Во градот насекаде се чувствувале страф и несигурност. Преку целата ноќ продолжија жестоки и крвави сцени. Македонците ги фрлаа своите бомби, речиси така како што се фрлаат букети во време на празникот на цветињата. Силни топовски пушчани грмежи ги огласуваа динамитните експлозии. Сите заговорници беа избиени со исклучок на неколку апсени од властите. Веднаш по пристигнувањето на железничката станица, Павел Шатев бил спроведен во Солунскиот затвор. На 23 април, Шатев бил изведен на првото сослушување, при што побарал од поротата да му се суди во Франција, затоа што Гвадалкивир бил француски брод. Во текот на постапката, кратовскиот гемиџија го одрекувал својот вистински идентитет и се обидувал да докаже дека Георги Манасов е неговото вистинско име. За судењето во кое покрај Шатев биле обвинети и други луѓе, постоел голем интерес, така што целата постапка е следел и францускиот конзул во Солун. Во текот на распитот кој траел 25 дена, Павел Шатев бил сместен во затворот Беанскуле, каде што имал можност да го види гемиџијата Георги Богданов, кој веќе почнал да го губи разумот поради жестоките измачувања. По обсежната истражна постапка на 6 јуни 1903 година, воениот суд во Солун пред преполната сала на обвинетите гемиџии им изрекол смртни казни. Веднаш потоа Павел Шатев бил префрлен во централниот затвор Еди Куле, каде го чекал извршувањето на смртната казна. Во долгите денови на исчекување, кон крајот на јуни 1903 година, Павел Шатев во Еди Куле се сретнал со Иван Гарванов, кој исто така бил осуден на заточение. Започнале жестоки кавги помеѓу Шатев и Гарванов, со меѓусебни обвинувања околу атентатите, исчезнувањето на експлозивот, пошто Гарванов две недели воопшто не зборувал со гемиџијата. Сепак со тек на време, двајцата револуционери повторно ја обновиле комуникацијата.
Ипак започнала е да се водат дискусии помеѓу нив за сите настани во Македонија и состојбите во македонското револуционерно движење. Во затворот Еди Куле, Шатев останал уште еден известен временски период. Во април 1904 година, турскиот султан прогласил амнестија за политичките затвореници во империјата, но Шатев и понатаму останал затворен во Солунскиот затвор. По известно време, на 23 април 1906 година, Павел Шатев, со уште околу 150 затвореници, осудени на смрт, во окови го започнал долгото и тешко патување кон Либија, областа Фезан, односно градот Мурзук, каде требало да го продолжи издржувањето на затворската казна или смртната пресуда. Патешествието започнало со патување на бродот на линијата Солун, Кавала, Измир, Крит, Африкански континент. Поречиси два месеци, Павел Шатев со околу 50 затвореници пристигнал во градот Триполи, каде останал до 23 јуни 1906 година. Од тој ден, затворениците го започнале своето патување ко внатрешноста на Либија, низ песочни предели, слабо населени места, надвор од цивилизацијата и со една неиздржлива мака, недостатокот на вода за пиење. Секојдневното патување било исполнето со неопислива жештина, а под зраците на африканското сонце, жетта ги измачувала Шатев и неговите другари. Маките на затворениците, низ негостолюбивите либиски пустински предели, уште повеќе се зголемувале со измачувањата од стражарската придружба, која не им дозволувала да им бидат извадени оковите. Затворениците се одморале само во некои мали населени местенца, колку да се наполни вода, но и таа била со лош квалитет, горчливо солена. Камилите биле единствениот сигурен патоказ во непрегледната либиска пустелија и само благодарение на нивната издржливост, групата на неколку пати се спасувала од сигурна смрт. По 31 ден патување, на 24 јули 1906 година, Павел Шатев со останатите затвореници пристигнал во затворот во градот Мурзук. Животот во затворот изминувал монотоно, без некои позначајни случувања, со слаба исхрана и неквалитетна вода за пиење. Во февруари 1908 година, од лошите услови за живот во затворот, починал еден од гемиджиите, Марко Бошнеков. Во јуни 1908 година, починал и најмладиот член на кружокот, Милан Арсов. Во текот на јули 1908 година, стигнала една вест која внела светлина во душите на затворениците и на самиот Шатев. Султанот прогласил амнестија на сите политички затвореници во Отоманската империја. На радоста на Павел Шатев и немало крај. Повторно враќање во родната Македонија. Во екот на подготовките за враќање дома, Шатев и неговите другари направиле несекојдневен потек. Една вечер, тие ги откопале труповите на нивните мртви другари и им ги отсекле нивните глави за да ги вратат во нивните родни места во Македонија. Ноќта беше ведра, месечината силно светеше. Сенките од дрвјата и застрчените долги ѕидишта на градските ѕидини му придаваа на местото таинствен изглед. За кусо време песокта беше префрлена настрана, се појавија труповите. Тие беа уште нераспаднати, беа цели. Реата се повеќе се зголемуваше. Никако не можевме да ги понесеме телата, затоа што немавме како и каде да ги скриеме. Коските не можевме да ги прибереме, затоа што уште беа со месо. Не остануваше ништо друго, освен да ги понесеме черепите на умрените. В час ги извадивме ножовите, ги отсековме главите. По неколку минути, пак почнахме да ги покриваме труповите со песок. Главите останаа надвор. Ги прибравме во посебни торби и ставени на рамења право дома. Утредента, откако ги залеавме со јодоформ, ги ставивме во две тенеќени кутии, што херметички ги затворивме. Тие беа веќе готови, а ние спокојни. Патувањето на Павел Шатев до Македонија траело до почетокот на октомври 1908 година,
кога тој пристигнал во Солун. По известно време пристигнал во Кратово и по 5 години одсуство се видел со неговото семејство. По враќањето од заточение започнала нова фаза од животот на Павел Шатев. Откако се одморил дома, Павел Шатев заминал да студира во Белгија, каде на Универзитетот Либер дипломирал право, а подоцна станал и доктор на правни науки, со што го достигнал зенитот на своето образование. Потоа Шатев заминал во Софија и во предвечерието на Балканските војни започнал со анализа на македонското прашање и со интензивна публицистичка активност, што ќе го следи до крајот на животот. За време на Првата светска војна, Павел Шатев бил мобилизиран во бугарската војска и служел во штабот на армијата во Ниш како високообразуван правник. Во 1919 година, тој се оженил со Вера Мрмева од Прилеп, со која му се родиле двете керки, Милка и Нада. Но тоа не го смирило револуционерниот дух на Павел Шатев. По победата на Земјоделската партија во Бугарија во 1920 година, бугарскиот премиер Стамболиски го назначил Шатев за окружен управител во градот Крджали, додека во 1921 година отворил и адвокатска канцеларија во Софија. Во овој меѓувоен период, Павел Шатев се повеќе се интересирал за состојбите во македонското револуционерно движење и покажувал интерес за повторно вклучување во него. Македонската емиграција после Првата светска војна во Бугарија навистина е многу бројна. Се цени дека е тоа бројка некоја над 300.000, нели, емиграција. И најнормално е тука на тоа тло да бидат и најголемите активности на политички и на револуционерен план за ослободување на Македонија. Во сите тие променети услови и еден од најпознатите македонски револуционери, нели со анархистички предзнак, Павел Шатев, доживува една нова фаза во неговиот револуционерен живот. Значи, неговата може би и биолошка возраст, неговата интелектуална зрелост, во меѓувреме тој дипломира правен факултет, докторира на правни науки, нели, на европските универзитети, се оддава на адвокатска дејност, на интелектуална работа. Тој од еден анархист, гемиџија, сега веќе во новите услови, значи бара сообразување со новото време и преоѓа во борба за легален принцип на водењето на борбата за ослободување на Македонија. Политичката активност на Павел Шатев е мощна, значајна во активностите во редовите на македонската емиграција во Бугарија по Првата светска војна, каде што тој веднаш се вклучува во основањето на Македонската емигрантска федеративна организација во 1921 година и на основачкиот конгрес, како искусен и почитуван македонски деец, тој е избран за председател на конгресот, кој се застапувал платформата за создавање на Македонија во незините етнографски и географски граници како самостојна политичка единица. Павел Шатев во рамките на братствената организација, односно на сојузот на македонските добротворни братства, заедно со Славчо Ковачев, односно Владислав Ковачев, се залагаат за решавање на македонското прашање како една федеративна Македонија, во смисла и на внатрешно уредување федеративно, во смисла и на една политичка единица која што ќе биде понатаму обединителна алка за една балканска, една, нели, балканска федерација. И за да нема недоразбирања меѓу ентитетите во Македонија, се залагаат за секоја етничка заедница да си има свој представник без разлика на нејзината бројност
значи во тој врховен федеративен комитет. При тоа тој ќе влезе во помирителната комисија, во редовите на македонската имиграција, во судирите со извршниот комитет на македонските братства во Софија, одигрувајќи ја многу значената улога за обединување и помирување на македонската имиграција со цел таа заеднички да се застапува пред европските форуми за ослободување на Македонија и за создавање на самостојна политичка единица на Балканот. Условно речено, оној дел од десницата во легалното движење тешко ја прифаќа оваа платформа. Тука има исто еден интересен момент. При нашите истражувања во дневникот на еден од масоните од македонското револуционерно движење, Евтим Спространов, за ова поведение на Павел Шатев, тие не можат да најдат објаснување. Значи, и доктор Владимир Руменов и Евтим Спространов, како масони, за тоа што очекувале дека и тој ќе влезе во некоја, нели, предпоставувам, нели, веќе однапред подготвена шема како ќе се излезе на овие конференции, на овие собири. И тука споменува Спространов зошто Шатев така се однесува кога и самиот тој е, нели, во наводници, и самиот тој е дзидар, буквално така стои реченицата. Не само што тоа не е модело во прилог на балканските држави, но не е моделово прилог и на, нели, на великите сили. Во 1921 година Шатев бил еден од основачите на македонската емигрантска федеративна организација МЕФО. Токму во тоа време, прекалениот македонски револуционер од Кратово презел чекори во неговите активности, кои ќе имаат пресудно влијание врз него како македонски деец. Во 1922 година за прв пат остварил контакт со советските безбедносно-разузнавачки служби. Контактите со советите Шатев ги остварил преку агентите на ГПУ Борис Николаевич и Борис Шпанк. Советскиот сојуз ваквите први контакти со Павел Шатев ги остварил заради неговиот интерес за соработка со автономистичката ВМРО. Но услов за тоа било престанување на непријателствата во македонското револуционерно движење и неговото обединување под знамето на ВМРО, која комунистичката власт во Москва ја сметало како најмоќна македонска организација. За да се оствари влијание во ВМРО, а и да се привлече истата кон интересите на Советска Русија, агентот Борис Шпак разговарал со Павел Шатев, на кого му било укажано да оствари средба со Тодор Александров. Со посредство на Михаил Монев, Шатев се сретнал со својот стар познаник Тодор Александров во Горна Джумаја, при што му предочил дека советите се спремни да и понудат парична и друга помош на ВМРО. Александров се согласил да започнат преговори помеѓу ВМРО и представници на советската власт. Во мај 1923 година, заедно со преговарачите на ВМРО, Михаил Монев и Димитар Влахов, во Виена заминал и Павел Шатев, а се со цел да се продлабочат разговорите со Советскиот сојуз. За поуспешна соработка на ГПУ и Советскиот сојуз, во Софија било формирано и Трговско биро, каде преку Борис Шпак, Шатев давал податоци за советските служби околу состојбите во македонското револуционерно движење. Преговорите помеѓу различните македонски организации за обединување во рамките на ВМРО завршиле со подпишувањето на Мајскиот манифест во 1924 година. Шатев ги имал следниви информации за овој настан. Кога отидов кај Черски, тој виде што човек сум и разбра дека од марксизмот абер немам, ами дека сум национален деец. Го прашав дали е вистина, како што се раскажува во Бугарија, дека кога Тодор Александров бил во Виена за разгледување и подпишување на манифестот, тој, Черски и Влахов се држеле арогантно поради што Александров бил навреден. Го укориле за убиството на Стамболиски и на други во Бугарија и му префрлиле што тој не се спротиставил на владата на Цанков. Черски ми рече дека тоа не е вистина, дека тие биле коректни спрема Тодор Александров и дека тој сам своерачно внел исправки во манифестот,
а ги ополномоштил Протогеров и Чаулев да го подпишат манифестот, откако тој ќе се препише чисто, без поправки. Но бидејќи тоа не станало веднаш, Александров заминал во Лондон за да го чуе таму мислењето за овој документ. По убиството на Тодор Александров, есента 1924 година, поради опасноста од физичка ликвидација, Павел Шатев ја напуштил Бугарија и преку Турција заминал за Виена. Во септември 1925 година, во Виена заедно со Димитар Влахов и други македонски дејци, Шатев учествувал во создавањето на организацијата ВМРО Обединета. По незиното основање, тој станал редактор на весникот Македонско дело, каде објавувал статии кои го обработувале македонското прашање. Во периодот октомври-ноември 1927 година, Шатев заедно со Влахов и Георги Занков заминал во Москва, каде зел учество во прославата на 10 годишнината од Октомвриската револуција. Во исто време Павел Шатев ги продолжил врските со Советскиот сојуз, но од друга страна се зголемувале неговите несогласувања со Димитар Влахов, кој според него ја претворил ВМРО Обединета во класична левоориентирана класна организација, за разлика од неговите национал-демократски гледишта. Во април 1928 година, Павел Шатев заедно со целото раководство на ВМРО Обединета се преселил во Берлин, Германија. Набрзо во јули 1929 година се одржала конференција на организацијата, на која Шатев отворено се произнел против Влахов и неговото членување во Централниот комитет на ВМРО Обединета, поради принципиелни разлики во поглед на целите и начинот на функционирање на Обединетата. Во спорот се вклучиле и Черски како представник на Советскиот сојуз и Коминтерната, како и Георги Димитров, кој се наоѓал на чело на Балканскиот револуционерен центар, кои застанале зад Димитар Влахов. Откако увидел дека нема да може да ги оствари своите барања за промени, Шатев заминал во Цариград, каде во октомври 1929 година одржал конференција и заедно со Михаил Герджиков и други постари македонски револуционери оформиле национал-револуционерна струја во ВМРО Обединета. Но тоа не ги решило спротивностите и разликите со Влахов, кои продолжиле и во наредните години. Павел Шатев останал во Цариград до 1931 година, каде живеел во многу сиромашни услови и покрај обидот на Черски да му даде парична помош преку Советското дипломатско представништво во Турција. Истата година, поради неподносливата положба во Цариград, Шатев решил да се врати во Софија, каде се вработил како судски инспектор во едно државно предпријатие. За да се издржува себе и своето семејство, во јули 1934 година, Павел Шатев станал адвокат во адвокатската канцеларија на Иван Талев. Во меѓувреме, Шатев се оддал и на публицистичка активност и пишувал статии и книги кои се однесувале на настани личности од историјата на Македонија. Во 30-тите години, Павел Шатев заедно со група истомисленици испратил неколку документи до меѓународната јавност, во кои барал правилно решавање на македонското прашање. Во 1933 и 1938 година, заедно со Туше Дели Иванов и Божин Проданов, се обратил до меѓународната јавност и побарал да се реши македонското прашање со создавање на независна македонска држава. Во овој период тој се јавува со три значајни меморандуми. Првиот е во 1938 година, во едно известување наречено од македонската јавност до светското обществено мислење, каде што тој се залага за осамостојување на Македонија во посебна држава на Балканот или потешно за самоопределување на македонците во своја собствена држава. Понатаму во 1940 година тој заедно со Петар Шанданов и со Тодор Павлов се јавува со меморандум или потешно тој е потписник односно изготвувач на тој меморандум, до владата на Советскиот сојуз, значи до президиумот на Врховниот совет на Советскиот сојуз, каде што тој, заедно со подписниците, се залагаат Советскиот сојуз да помогне во решавањето на македонското прашање, односно во создавањето на една
посебна македонска држава на Балканот, исто така како што тоа било решено во Советскиот сојуз, односно самоопределување на македонците во своја собствена држава. И третиот меморандум, всушност тој представува апел на македонците од Бугарија во септември 1944 година, каде што тој во заедно со голем број на македонски прогресивни дејци ги повикуваат македонците, односно емигрантите кои што живееле во Бугарија, да се приклучат кон македонската освободителна борба, не само да ја дадат својата поддршка, туку и активно да се вклучат во оружените единици на македонската војска. Настаните од Втората светска војна го затекнале Павел Шатев во поинаква ситуација, како советски разузнавач. Во услови кога било прашање само на време кога и Советскиот сојуз ке се вклучи во војната, тој собирал и испраќал разузнавачки податоци за движењето на војските на Третиот Рајх. Балканскиот Зорге, како што бил наречен Шатев, успеал да го дознае и датумот за напад на Германија врз Советскиот сојуз, за што навреме ги алармирал безбедносните служби на владата во Москва. Пред да се објави војната меѓу Советскиот сојуз и Германија, седев сам во кафеаната Цар Ослободител, што се наоѓа во истоимената улица во центарот на Софија. До мене седна Георги Петров, собственик на кафеаната и познат како германски соработник, и почнавме да зборуваме за германско-советските преговори, што тогаш се водеа. Без да го прашам, ми рече дека преговорите биле прекинати и дека ќе дојде до војна. Му реков дека не верувам и дека мислам оти тие ќе најдат начин да се спогодат. Ова му го реков намерно. Се сеќавам, беше вторник предпладне. За да си придаде важност, сметајки ме за наивен, и за да биде поуверлив, ми рече дека војната ќе биде објавена најдоцна до недела. Јас останав рамнодушен. Потоа некој го извика и го прекинавме разговорот. Откако излегов од кафеаната, размислував дали ова нешто да и го јавам на Москва. Не сакав да испратам информација за да не ме сватат како алармаджија. Така се колебав ден-два и најпосле решив сепак да им јавам. Во телеграмата што ја испратив, објаснив од кој и каков човек сум го дознал ова. И на вистина во неделата, германците објавија војна. Ваквите разузнавачки активности во корист на Советскиот сојуз не останале незабележани од бугарската полиција, која во ноември 1941 година, по извршениот претрез во неговиот стан, го интернирала во логорот Гонда Вода, кај Асеновград, а потоа во логорот Еникјој. Во јуни 1942 година, заедно со повеќе бугарски и македонски комунисти, антифашисти, бил изведен на судски процес во Софија. Благодарение на залагањето на Симеон Радев, дипломат, македонски деец, Павел Шатев ја избегнал смртната казна и бил осуден на 15 годишна робја во затворот во Хасково. По државниот преврат во Бугарија од 9 септември 1944 година, Шатев бил ослободен од затвор и оттогаш започнал неговиот ангажман во создавањето и изградбата на македонската држава, која била федерална единица во Југославија. Во септември 1944 година учествувал во создавањето на бригадата Гоце Делчев и заедно со Христо Калајџиев, Ангел Динев и Мире Анастасов се вклучил во изградбата на институциите во федерална Македонија. Во октомври 1944 година заедно со Крсто Гермов Шакир, Александар Мартулков и други стари македонски револуционери, дошол во Македонија и се вклучил во државно-политичкото раководство. Поради своето богато револуционерно искуство и високото образование, Павел Шатев бил кооптиран за член на АСНОМ, а на второто заседание на АСНОМ и за член на невисокото тело, Президиумот, кој имал ингеренции на привремена македонска влада. Во почетокот на јануари 1945 година, Шатев бил избран за председател на Комисијата за утврдување на злосторствата на окупаторот во Македонија, при што се залагал за праведни судења на сите обвинети во судските процеси. На 16 април 1945 година, искусниот и прекален гемиџија и македонски револуционер бил избран за министер за правосудство во првата влада на Федерална Македонија.
Веќе по една година започнале да се чувствуваат обидите за одстранување на Павел Шатев и негова маргинализација во повоенето македонско општество. Во април 1946 година Шатев бил избран за подпредседател на Президиумот на АСНОМ, со што морал да се откаже од министерската позиција. Тоа бил првиот знак за одстранување на прекалениот македонски револуционер. До крајот на животот и неговото учество во обштествено-политичкиот живот во Македонија, Павел Шатев извршувал и функцијата пратеник во Народното собрание на ФНРЈ, каде често дебатирал за начинот на решавање на македонското прашање и историјатот на борбите за остварувањето на македонската државност. Значи, ова е период во кој се уште позицијата на Павел Шатев, неговиот огромен авторитет, и беше потребен и ова зацврстувањето на комунистичката власт во Македонија се базираше врз користење на авторитетот на еден Шатев и на таа плејада македонски револуционери, бидејќи Лазар Колишевски беше една непозната личност во Македонија. Тој доаѓа 44-та година, од 41-та до 44-та година во Бугарија, бил непозната личност. Дури Јосип Броз Тито до 43-та година не е познат во Македонија. После Авно и после крајот некаде 43-та година почнува да се изградува систематски преку партискиот агитпрот култот на Јосип Броз Тито. Тука идеал за македонскиот народ бе еден Димитар Влахов, еден Павел Шатев, значи еден Алексо Мартулков, сосема други личности кои беа докажани во национално ослободителното движење на македонскиот народ од Илинден се до победата на НОБ, значени такви интелектуалци. И ова партиско југословенско раководство го искористи авторитетот на еден Павел Шатев и на неговите соборци за да ја затврсти својата власт, да им каже на македонците: еве, заедно со нас, комунистите, се такви личности кои целиот живот ја го посветија на борбата на Македонија. И Павел Шатев всушност беше злоупотребен од комунистичката власт за таа да ја затврсне нејзината власт, нејзината позиција. А постепено, кога комунистите се затврснаја ја усвоја власт, овие личности кои бараа нешто друго, кое не кореспондираше со интересите на политбирото на ЦК КПЈ и на Јосип Броз Тито, полека еден по еден беа отстранувани. Така 46-та година, негде летото, кога се држеше Всесловенскиот конгрес во Белград, Павел Шатев и Венко Марковски разговарале со своите пријатели Тодор Павлов, Червенков, значи Поптомов, бугарската делегација со кои го покренуваат прашањето како да дојде до обединување на пиринскиот и вардарскиот дел од Македонија. Значи, за нив секогаш останува најсуштинско, најбитно македонското национално прашање. Дури и Павел Шатев, иако беше еден од разузнавачите на советската служба, тој целиот живот остана непартиен. Неговото гесло секогаш беше дека македонското национално дело мора секогаш да остане чисто од тугите влијанија, чисто и од идеолошките влијанија. И затоа тој до краја на својот живот остана непартиен, беше антифашист и демократ од европски формат. Еден од првите сигнали за непожелноста на Шатев во македонскиот државен врв бил еден настан што се случил во 1946 година. Имено летото, 1946 година, на Всесловенскиот конгрес во Белград, Павел Шатев се сретнал и разговарал со бугарската делегација, во која влегувале Влко Червенков, Владимир Поптомов, Тодор Павлов и Штерјо Атанасов. Тоа било забележено од Александар Ранковиќ, кој за тоа го известил председателот на македонската влада, Лазар Колишевски. Заради тоа Шатев влегол во остра расправија со Колишевски, истакнувајќи дека неговата средба била со видни комунисти кои имале голема заслуга за општословенската солидарност. Веднаш потоа Павел Шатев бил разрешен од должноста под председател на Президиумот на АСНОМ. Веројатно е дека југословенските и македонските државно-политички кадри не биле задоволни од тоа што Шатев им замерувал на македонските авторитети за претераната сервилност кон официјален Белград и обвинувањата врз старите македонски револуционери од Бугарија дека се михајловисти, сепаратисти и фашисти. Згора на тоа, југословенските тајни служби забележале дека Шатев сметал дека единствено создавањето на југословенско-бугарска федерација трајно и правилно ќе го реши македонското прашање. Во ноември 1947 година, поради семени причини, Павел Шатев заминал во Софија и таму повторно се сретнал и разговарал со Поптомов, Павлов и Атанасов, што само му го изголемувало гревовите кај Службата за државна безбедност на Југославија.
резолуцијата на Информбирото во јуни 1948 година не го изненадила Шатев. Иако тој од порано бил советски разузнавач и овој документ не оставил посебен впечаток кај него. На 16. јуни 1949 година во Загреб, во моментите кога одел кај своето семејство, Павел Шатев бил уапсен, му бил одземен пратеничкиот имунитет и веднаш бил доведен во Скопје, каде бил сместен во зградата на Државната безбедност. Започнал период на постојани испитувања од агентите на Државната безбедност, кои се обидувале да го обвинат Шатев за соработка со советските служби. Во истражниот затвор во Скопје, Шатев бил задржан 11 месеци, а потоа бил интерниран во Битола. Овде, Гимиджијата бил ставен во своевиден домашен затвор. Иако имал право слободно да се движи и во надворешни услови, во чекор бил следен од агенти на Државната безбедност. Всушност, и сиромашната и трошна куќа во која Павел Шатев бил сместен, била во собственост на тајните служби. Сместен во мизерни услови, без доволно храна, огрев, облека и необходната нега, Павел Шатев, кој бил во подминати години, се повеќе слабел и го губел и така кревкото здравје. Во едни такви услови, поради влошеното здравје, Шатев бил примен во битолската болница, каде пред смртта го посетила и неговата сопруга. Ноќта, меѓу 29. и 30. јануари 1951 година, починал легендарниот борец, револуционер, гемиџија, анархист Павел Шатев. Погребот се извршил во присуство на неколкумина негови најблиски роднини и сопругата. Тој умре во изолација, а нечујно искришу не само о своето семејство, туку и од македонската јавност, исто како што тивко, мирно и спокојно го напушти запалениот брод Гвадалкивир во Солон при извршените атентати во 1903 година. Павел Шатев, кој животот го посвети за слободата на Македонија, како врвен интелектуалец револуционер, се бореше не само со бомби и динамит, туку и со силата на пишаниот збор. За Шатев останале напишани десетици статии во весници, книги, мемуарска литература, декларации, апели, манифести, кои го обработувале историјатот на македонското револуционерно движење и го детерминирале карактерот на македонското прашање и целите на децениската борба на македонскиот народ за создавање независна македонска држава. Најпознат му е мемуарскиот труд Солунскиот атентат и заточението во Фезан, статии во весници кои се однесуваат на животописот и делата на македонските револуционери Ѓорче Петров, Гоце Делчев, Борис Сарафов, статии за генезата на македонското прашање, односот на големите светски сили кон Македонија, состојбите во Југославија и Бугарија и нивниот однос кон македонското револуционерно движење. Творечки опус достоен за почит. Павел Шатев, речиси 5 децении, активно учествувал во борбите за ослободување на Македонија. Неговиот животен пат бил исполнет со премрежија, заточенија, револуционерни борби со анархистички идеи, национал-револуционерни стремежи, разузнавачки активности во полза на Советскиот сојуз, легални и илегални борби, високи позиции во ослободената федерална македонска држава. Шатев е личност која ги помина сите фази и етапи на македонската револуција. Како и многумина стари револуционерни кадри, новото македонско државно раководство со недоверба гледаше кон него и чекаше поволна прилика за негова елиминација. Шатев е типичниот пример за уништувањето на македонската интелигенција по војната, која беше носител на линденските идеали, чии стремежи се судрија со концептот на Југословенството, кој во име на паролата за заедничка држава го уништи јадрото на македонските национални сили. Повеќе од јасно беше дека вештачки монтираните обвиненија не можеа вечно да го држат светлиот лик на македонскиот гемиџија во темнината на историјата. Независната македонска држава од 1991 година ги врати на заслуженото место генерациите на македонски револуционери, кои се вградија во темелите на современата македонска држава. Павел Шатев го зазеде достојното место во пантеонот на македонските херои.